премиерот Заев е против предлог законот да се скрати работното време на администрацијата и таа да работи 36 на место 40 часа неделно, а во петок само до 12. Идејата дошла од граѓани и влегла во предизборната програма на коалиционниот партнер ДУИ. Тој лично смета дека не е добра, но великонечниот збор ќе го имаат граѓаните. Гледам видливо мнозинство кое не е баш така срекно. Иако е така, може и тоа да биде сигнал законот да биде повлечен, вели Заев. Прво, како народ треба повеќе да работиме, не помалку. Но како ветување предизборно на политичките партиципиенти во власта, тоа е ставено на енер. И допрва се отвара дискусија за ова прашање. И јас верувам дека граѓаните ќе си кажат тоа што е реалноста во државата. А реалноста е прво дека сите, ако сакаме швајцарски плати, треба да работиме многу повеќе од таа продуктивност што денеска имаме. Сите, еве, почнувајќи од себе, па секако до сите работници и вработени и во приватниот и во јавниот сектор. И додека коалиционите партнери во власта, како што велат, го тестираат мислењето на граѓаните за оваа идеја, пред институциите редици, граѓаните бесни, велат чекаат со часови шалтерот да проработи и се оденови не можат да извадат документи. Ништо, не сум задоволен, таму е джунгла е внатре. Катастрофа. Еве, чекам еден сат, еден шалтер не е почнат, значи, еден сат. Што ни така не работат? Така да и барем и петок од целиот нека им го дадат, нека не биде работен. Треба да се земе слободен ден од работа за да се заврши некоја работа приватна. Експертите пак не гледаат никаква економска оправданост за ова решение во услови на финансиска, економска и здравствена криза. Вела тоа не е фер кон приватниот сектор кој го носи товарот на кризата. Најспорно е тоа што сите закони мора да поминат низ постапка за оценка на влијанието, но според Неда Малеско од Центарот за управување со промени, во овој предлог закон во делот на оправданоста за негово донесување не пишува ништо. Сите досегашни министри имаат една реторика и неколку флоскули кои што ги користат, а тоа е создавање на мала ефикасна администрација. Сега администрација која што број официјално 123.000 вработени, а неофицијално се шпекулира со бројка од 190.000 вработени, колку што успеав да слушнам пред некое време. Во таква една администрација и во такви услови, мислам дека ова решение не само што нема да подобри ефикасноста, туку веќе неколку пати повторив, ќе го зголеми и револтот на граѓаните кон администрацијата, која и онака е по-спора во испораката на услугите за граѓаните. Министерот Јетон Шакири, од чие министерство доаѓа предлогот, пак не гледа зошто тој не би бил прифатен. Тој вчера за Телма објасни дека целта на законот била да ја трансформираме администрацијата во мала, ефикасна, задоволна, лесно достапна на граѓаните и сервисно ориентирана.